Проектот Velvet Health има за цел да ја подобри здравствената писменост преку едноставни и проверени информации и воедно спроведува и активности за унапредување на болничката исхрана во Македонија, со надеж дека нашите препораки и сигнали ќе стигнат до здравствените власти и ќе поттикнат реални промени. Главните цели на проектот се базираат на три столба: дигитализација, медицинска писменост и унапредување на здравствена едукација. Во рамките на проектот креираме прва веб платформа од овој тип, Мое здравје, инспирирана од моделите како на Mayo Clinic, каде пациентите ќе можат да најдат лесно разбирливи и проверени информации, како и информации што да направат понатаму со нивната здравствена состојба. Проектот е наменет преди се за пациентите и пошироката јавност, но исто така и за здравствени работници, особено медицинските сестри, кои имаат клучна улога во едукација и комуникација со пациентите. Клучните активности кои што ги спроведовме во рамките на проектот вклучуваат организација на работилници за медицински сестри низ повеќе градови низ Македонија, реализирани со помош и поддршка на Здружението За нас, со цел да опфатиме што поширока публика и различни демографски групи. Паралелно ја развиваме веб платформата Мое здравје, која по завршување на проектот ќе биде предадена на Институтот за јавно здравје со цел нејзина одржливост и долгорочна достапност до граѓаните. Проектот вклучува и истражувачка компонента, како и силна европска соработка со нашите партнери, што резултираше со креирање на предлог менија за болничка исхрана, кои ќе бидат доставени до Министерството за здравство како основа за идни системски подобрувања во земјата. Најгорди сме на тоа што преку проектот Velvet Health успеавме да создадеме нешто што ќе остане и по неговото завршување, односно веб платформата Мое здравје, но и конкретни предлози за подобрување на болничката исхрана. Тоа се резултати кои имаат долгорочна вредност, не само краткорочен ефект. Следниот чекор за проектот Velvet Health е обезбедување на негова одржливост и понатамошен развој, и особено сме охрабрени што платформата Мое здравје ќе биде превземена од Институтот за јавно здравје, со што ќе продолжи да се надградува и да се користи на национално ниво.